Градоначалникот Бочварски истакна дека е особено важно да се гасифицираат училиштата со цел да се заштеди енергија и да се подобрат условите за работа во нив. Со тоа ќе се овозможи повеќе средства да се инвестираат во образовните институции и во образовните процеси, што ќе придонесе за поголем квалитет во образованието, присуство и видливост на учениците од Штип на регионални, државни и меѓународни натпревари. Градоначалникот на општина Штип посочи и дека во буџетот на општина Штип што се подготвува за 2018 година предвидено е повеќе средства да бидат наменети за меѓуучилишни спортски натпревари и игри, но и за благодарници и признанија за ученички и ученици кои ќе добиваат награди на натпревари од различни области. Со тоа општина Штип ќе ги мотивира учениците, но и наставничкиот кадар да остваруваат што е можно поголеми успеси. Ученичките и учениците кои што присуствуваа на оваа средба од градоначалникот побараа повеќе места со забавни содржини во кои што тие ќе можат да го поминуваат слободното време. Градоначалникот посочи дека планирана е изградба на аквапарк, затворен базен, а и дека се разгледуваат можностите за отворање на киносала. Така ќе порасне квалитетот на секојдневното живеење во општина Штип, а најмладите ќе бидат задоволни и среќни што живеат во оваа општина. Градоначалникот Бочварски истакна дека нему особено му е важно во образовниот процес во сите образовни институции во општината да има целосна инклузија на сите ученици, но и да се отстранат пречките, стерилизирањето и дискриминацијата, како и да се обезбеди рамноправност за сите ученици во образовниот процес. На крајот од средбата беше потпишан меморандум за соработка помеѓу градоначалникот на општина Штип и Општинското основно училиште Ванчо Прке, со кој што се гарантираат меѓусебната соработка и координација во креирањето и имплементацијата на проекти од заеднички интерес, а со цел унапредување на наставниот процес.